Моето мислене е дека влезот на Македонија во Европската Унија дефинитивно го силнува дневен ред македонското прашање кое трае 130 или не знам колку години. Тоа силнување на Македонија, на македонското прашање од дневен ред е спротивно на основната мисија историска на ВМРО ДПМН и на ВМРО историското ВМРО. И затоа ние сега се соочуваме со тие наративи преку ширење на лажни вести, руски дискурси и не знам какви други работи кои треба тој процес да го закачат. Значи идејата не е исправање на криви дрини околу процедурите, околу рамката и така натаму, туку идејата е закочување на Македонија, мол, за да не влезе во Европската Унија, а да не влезе, тоа значи да се декапацитира и десубективизира и всушност да ја снема како ентитет. Тоа е идејата и мислам дека ние треба малце во таа смисла да ја заостриме ситуацијата и конфликтот во Македонија. Не да го облажуваме, него да го истакнеме. Втора работа која сакам да искажам околу медиумите, која исто така мене ми се чини дека е преблага, тоа е една страшна работа, страшна деформација. Ние имавме 7 години доминација, невидена доминација, тотална доминација на опозицијата во областта на медиумите, што е незабележен случај во политичката историја на Европа, може би наназад дури 6000 години. Каналите на комуникација, на политичка комуникација, на промоција на политиките на власта беа затнати или тотално деформирани и така натаму. Тоа е една работа која на некој начин го доведува во прашањето за демократичноста и фер изборите кои треба се одржат. Таа доминација која е нестварна. Втора работа околу таа доминација на, како се вика, на опозицијата, е во тоа што беше изведена врз основа на платформа која се темелеше на хистеризација на нацијата, за која зборуваше и Сарачини и некои други луѓе, на катастрофизмот, на ширење на очај, на безизлез, на, како се вика, на холокауст на македонскиот народ, на помор на македонскиот род. Се сеќавате на тие работи што ги дискутираше председателот на Академијата до скоро и така натаму. Значи, тие работи доведоа до неколку крупни последици. Прво, разорено е обштеството. Тоа е дезориентирано, шашардисано, на многу ниско ниво на политичката култура, за што сведочат и светски анкети и така натаму. Значи, тоа е ниво на кое македонскиот народ специјално, али мислам и по широко општество, не бил наназад не знам колку години. Трета работа, значи, растурена е кадровската, професионална и морална структура на комплетниот медиумски сектор. Значи, таму не можете вие да соберете 10 души кои можат да положат добар новинарски професионален испит. Растурени се редакциите, а растурени се и асоциациите новинарски. Значи, Сдружението на новинари и така наречениот таму Совет за етика и уште не знам како се вика тој другиот синдикат, тоа се едни инсталации на опозицијската структура кои на еден многу безобразен начин делува во изминатиот период. Сите овие работи покажуваат дека Македонија мора да најде сили да се соочи со себе, со вистината за себе. Ова сега што го рече Николовски. Ако ние имаме проблеми со Бугарија, со Европа, со Америка, со Грција, ако кон
таа конфронтација не будка ВМРО ДПМНЕ, онда ние треба да се запрашаме прва работа. Дали нешто од тие проблеми лежи на нас? Кои сме ние? Зашто сме ние таков еден конфликтен ентитет во регионална и во европска смисла? Тоа треба да, тоа мора да се разгледа и да, да видиме како ќе одиме понатаму. Јас мислам дека дел од историската основа на македонскиот народ е, како да кажам, би требало да биде подложен на преиспитување, за да може да, како се вика тоа, да се ослободиме од тие комплекси, од тие фрустрации и да одиме напред. Се надевам дека изборите некои работи ќе ги решат. Но шо е проблемот со изборите? Ние немаме избори во класична демократска смисла во која бираме меѓу неколку партипациенти, неколку кандидати, неколку солуции. Ова е битка за Македонија. Затоа што во перцепцијата на ВМРО ДПМНЕ, значи на главната опозиционна партија, Македонија е монопол на таа структура. Во ВМРО се вика, имате едно ВМРО и друг Господ, не смеете да имате. Значи, тоа е поентата. И затоа сите други се предавници. Значи, сите други не се политички противници, него се предавници. Ја, молам? Ето тоа. Сега да кажам, мислам дека тие работи треба да се отворат по-смело и околу изборите, и околу медиумите, специално околу медиумите и така натаму, и да видиме како ќе одиме понатака.